Во Основното училиште Марина Попиванова вчера се одржа состанок со членовите на Еко одборот во ова училиште. На состанокот беа презентирани досегашните спроведени активности во 2013 година и планираните акции во 2014 година преку програмата за интеграција на еколошката едукација во македонскиот образовен систем. Програмата Интеграција на еколошката едукација во македонскиот образовен систем, како дел од планот за работа и активностите на Министерството за образование и наука, се спроведува во сите образовни институции во Република Македонија. Оваа програма за прв пат се воведува во 2010 година по потпишувањето на меморандумот помеѓу Здружението на граѓани ОХО, Министерството за образование и наука и Швајцарската агенција за соработка и развој. Здружението на граѓани ОХО претставува национален оператор кој ги спроведува сите еколошки програми кои што доаѓаат во нашиот образовен систем. Инаку, согласно законот, секое училиште задолжително мора да спроведува еко стандарди кои се составен дел од годинешната програма.